Здраво, момци. Значи, како што гледате, пред еден ден снимавме Мафија двојка, денеска снимаме GTA. Што сега е овој? Значи, нешто вика да се вратам. Значи, овој е губак, ќе му идеме грпуска, ама да не правиме тога нешто. Значи, гледате, денеска ќе снимаме за Adrian Ward, дечко кој што бега од полиција и навредува, така да ќе го следиме и да видиме што ќе се случи. Значи, еве, гледате како бега, значи, не знам зошто прават ПВ и слично, значи, тој не може реален живот толку брзо да вози со точок и да скока со него. Значи, гледате и самите, значи, може да ме зафркне, оно се е... Ма еба мајчето ја на него веќе. Значи, ме зафркна, како што гледате. Е, добро, значи, фанале го. Значи, да се вратиме кај Civic Hotel, значи, таму го фатиле човекот. Значи, тој сакаше да не зафркне, но ние сме овде и секогаш. Е, дека е сега. Civic Hotel, значи, вика, ама го нема. Find Марко Зафировски. Значи, та, значи, добро, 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 знаеме дека тој не е Civic Hotel, значи, фаќаме сега лево овде. Да видиме дали е фатен, да, тој е фатен, фати го, не, не е овој. Дали овој беше, чекај да видиме. Да, да, тој е тој. Мора да го цене, значи, ќе иде quit. Или некој да го цене, или нека, значи, не знам. Значи, ете, ќе го ценам, значи, мора он може да иде, грешка це. Ај, нема си врска тоа, значи, гледате. Значи, гледате, админ го затвори. Добро, тоа средивме се, значи, чим тој се правеше паметен, си скокаше, не сакаше да одбиваше РП, значи тоа е нон РП да одбиваш, ние РП-ме, а тој само во точок седи, значи, тоа треба да овнери да се среди. И да видиме да има некој си проблем овде. Значи, пред малце ќе снимавме, но бидејќи премногу имавме видеа, бришавме неколку видеа што не ни се потребни и сега почнавме да снимаме заради тоа што не можевме. Како што гледате, сега се наоѓаме во Сан Фиеро, не знам локација, Мисонери Хил, не знам која е таа локација и не се занимавам со тоа. Че гледате, денеска сме со Стивен Алонсо, почнав Стивен, добро, нека остане тоа со БКЦ, да не пишеме сега, се правиме се. Нека остане, додека не е упоменат. Значи, леле, не, јеботе. Не, не, не. Добро, значи, добро, се спасивме. Моја грешка, излетовме од патот. Е, да видиме што да правиме сега. Значи, ова видео ќе е само за полицијата. Ќе снимаме за ова видео само како фаќам осомничени, а не осомничени, ние не сме за тоа, значи, моја грешка, извинете. Значи, армијата, СВАТ, тие се, еј, што прават овие 14 часот, 12 часот? Значи, ние не сме задолжени за осомничени лица, туку задолжени се тие што се од касарната. Тие ги фаќаат осомничените лица, бидејќи има два-тројца или двајца осомничени, тие не знам дали се занимаваат со тоа, дали ги затварат, значи, од Сантос полиција и Сан Фиеро полиција, да ви кажам, ако сакате да земете инвајт и ги знаете кодовите, ама џабе ви ќе ви е, џабе ги знаете кодовите кога вие ги затварате тие што се, како да ви кажам сега, тие што се осомничени, а не треба вие да ги затварате. Значи, вие мора само контрола да правите низ целиот град, така да, гледате, добро да ја поправиме, да го поправиме автомобилот, да не ни испука на сред пат, да останеме без автомобил. Така, ќе да му кажеме дека снимаме се уште. Значи, гледате, сега се наоѓаме кај болница, значи, се уште нема некој си проблем, некој да сретнеме, да сопреме. Е, има некој си монстер таму, да видиме дали има некој внатре во не. Не знам како, значи, гледа дека има поставено џип или слично, а нашата болничарка сакаше да не птица и добро, ајде. Дали се тие од нас? 10 се од такси. Добро, 10 улица, улица, да се мучам. Значи, да видиме дека е тоа жолто такси, да го фатиме. Ајде сега да го лоцираме, не знам. Финт. Тука е, мислам, наблиско Финт и но Вилиамс. Финт. Опа, значи, да, да, знаеме дека. Значи, се упатуваме кон жолтото такси, кај што трчкат, мислам дека не е застанал, затоа. Значи, пуштиме сирените, свираат малце. Да видиме што ќе направиме, дали ќе го фатиме човекот. Леле, бре, овие бандери, бе, да и се мочам у главата. Значи, нема, не можеме да го пронајдеме, не ни кажува точна локација, не знам што е ова. Идеме да го, во ПНС да го поправиме, овој автомобил ќе испука негде. Ќе останеме без автомобил, нема дека после да возиме. Добро, да идеме да го поправиме, па да видиме да продолжиме, значи, да ПКЦ. Бидејќи не ни кажува дека е. Аха, нешто има. И значи, легнавме се во 4 часот, едно стануваме. Накај 9 часот станавме, сега се уште ни се спие, така да со Стивен одлучивме да снимаме некој видео за серверот, така да јас имам некои видеа на серверот, но сега едно видео, значи да не е ова такси. Чекај да се паркираме, да видиме што ќе се случи. Чекај да го сопреме, значи, застани. Паркирај се, паркирај се и изгаси го моторот. застави, паркира моторот. Ајде, значи, локација Кингс, таму нека пријави, значи, не знам што ово ПГ прави, не знам. Нема ПГ, да, но има да влезе во три места. Леле, бре, не знам зошто не застануваат, значи, види ги, види ги, види ги. Је, леле, бре, да ти еба малерот на еден. Не знам шо рпер е овој. Е, сега го фатив, мамичето него, косаче мое. Дојди, јебам ти се. Земи тазер, бе. Ајде сега да видиш ти дали ќе бегаш, ќе видиме дали, бегај, бегај. Бегај, сад ќе бегаш ти. Е, сега ќе иде квит да видите, само ако застане. А, фативме те. Цувко, бе, ајде таму, шо ти правиш на РП? И така си пријавен. А ти ебо мајко сад. Бе, беги, ајде таму, ајде. Пукај го, бе, мајко, да, мајко. Добро, остави го, сега не можеме да се расправаме со вакви. А, значи, тој чим не сака, што да му правам. Ние не правиме РП. А, брати, тазе. Значи, тој праве. Значи, малци, бидејќи многу ме нервират овие како овакви случаеви, возе, возе, нејќе да застане, фрли се во море. Нема си врска тоа, значи во море не можеме ние ни цуф, ни ништо да го направиме, бидејќи не можеме ништо ни да го пукаме, ама чим тие сакат да им го правиме тоа, добро. Значи тоа е тоа. Уште овој, ајде да го видиме дали ќе застане. Ајде да видиме дали ќе застане. Еве, еве, рпер, еве, гледате. Еве. Барем еден. Ајде, овој па мрга, ајде да ти се молчам. Не знам, бе, веќе, бе, ајде, квито иде. Добро, ајде, да не се нервираме тука, толку е тоа од ова видео, значи, можете, ако ви се допадне, оставете лајк и коментари и субскрајбер. И тоа е тоа. Поздрав.